Овогодинишниот Преспа форум има посебно национално и регионално значење, имајќи предвид дека на 17 јуни се одбележаа 5 години од потпишувањето на договорот од Преспа меѓу Северна Македонија и Грција. What has been achieved? A lot has been achieved. That agreement, the Prespa agreement is a model. Договорот од Преспа е модел за регионот. Бев многу задоволен од Струга, многу важен настан, каде Северна Македонија ги собра лидерите од регионот. Додека престојував таму, грчки јазик се слушаше во ресторанот, дојде голема група грчки туристи и има зголемена интеракција меѓу Грција и Северна Македонија. Многу е подобра. Ова беше добро дизајниран договор и секоја страна направи вистински компромис за македонскиот идентитет и јазикот. The Prespa agreement has successfully passed the test of time. We were fortunate to have two prime ministers who understood. Верувам дека договорот од Преспа успешно го помина тестот на времето. Имавме среќа да имаме двајца премиери кои ја разбраа критичната важност да се стави крај на овој долгогодишен спор. Тие исто така ја разбра важноста и многуте придобивки што ќе произлезат од таков договор, политички, економски, но и создавање рамка во која ќе може да се развие клима на доверба меѓу македонските и грчките граѓани. Меѓутоа, денес земјата е исправена пред нов предизвик. Со оглед на неизвестноста од новата фаза за приближување на Македонија кон Европската унија поради уставните измени. Will North Macedonia finally manage? Ке успее ли Северна Македонија конечно да отвори одржливи преговори за членство во Европската унија, отварајќи го првиот кластер до крајот на годината? It is hard to predict whether it will. Of course, it's very difficult in parliament to get this. Тешко е да се предвиди. Многу е тешко во парламентот да се обезбеди поддршка. Има отворено противење од опозицијата. Францускиот предлог е контроверзен бидејќи се разбира го внесува билатералното прашање со Бугарија во рамките на Европската унија. Во преговарачка рамка што е значаен негативен преседан за самата Европска унија. САД и нивните партнери од Европската унија мора да се вклучат поактивно. Моја препорака во статија во Foreign Policy минатата година е САД да го афирмираат македонскиот идентитет во рамките на стратешкото партнерство. Партнерите од Европската унија може да го направат тоа, а Германија усвои важна резолуција и тоа може да помогне. За поранешниот амбасадор на Европската унија во Скопје, Ерван Фуере, Северна Македонија нема друга алтернатива освен членство во ЕУ и смета дека регионот е во опасност да се дестабилизира ако не е целосно интегриран во унијата, и тоа во скоро време. Are you concerned about efforts by Russia and others to deploy disinformation? Дали сте загрижени за напорите на Русија и други да распоредат дезинформации за подкопување на демократијата и безбедноста, особено во Македонија, земја со растечко руско влијание на Балканот, доколку перспективата на ЕУ згасне? No doubt about it, and I think it was the previous president of the commission himself who said. Нема сомне за тоа и мислам дека самиот претходен претседател на Европската комисија рече дека вакуумот што го остава Европската унија во изминатите години ќе го пополнат другите, значи Русија, особено. И видовме немири на Косово, например. Нема сомнеш дека има руско влијание. И со сегашната безбедносна криза по инвазијата на Украина, овие влијанија се зголемија. Мислам дека ова уште повеќе ја нагласува критичната важност за тоа што побрзо внесување на земјите од Западен Балкан во Европската унија. Целиот процес на проширување треба итно да се забрса. Освен на надворешно политички план, според Джозеф и Фуере, корупцијата во Северна Македонија е секогаш негативен елемент, го влече секој аспект од функционалноста на владата надолу, со што ја намалува довербата од јавноста. Затоа, велат експертите, европската перспектива за реформите во судството е најдобра надеж за борба против корупцијата за владење на правото. Тоа е докажан пат напред, не е лек за се, при што нагласуваат зошто отварањето на овие преговори со Европската унија е толку важно за Северна Македонија денес.